Путец. За овој човек не треба посебна најава. Остар кон политичарите како тазе ножици кога поминуваат низ коса изгорена од бланш со 12-постотен хидроген, најмил меѓу тетките. Абе, режија, бе, стари ви се форите, бе. Значи, и глупи се башка. И еве го, вака така и февруар помина. Ти знаеш ли, мали, дека жените у февруар најмалце праеле муабет? Демек, 28 дена имал само. Винцеви глупости. Е, деца, деца, Путец не би бил Путец да има цело време иста музика, бе. Еве ги сега мајски опрески идат, види го, ајде, идеме, мали, малце класика. Слушај ти ова, северски берберин, тоа ти е. Мали, дај бе, фати сапуне моја главата тамо, не туку ми губи време ти. Добро е, шефе, до кога ќе сапуњам мачори овдека? Сакам да шишам, да пробам да шишам. Абе, имаш време ти кога ќе шишаш, сега сапуњај тамо. Требаше државно да се вработам, таму ќе седев по цел ден, ќе си лижев нешто и ќе си имав занимација. Какво државно, бе, не биди будала, ке ти ќе бидеш неспособен. Ти си, бе, претприемач, утре ќе станеш мајстор, бе. Ја не знам шо прават тоа што ги бутаат по ова, само лоша услуга им прават на децата, бе, ги бутаат у институции државно да работат и што утре ќе го направи неспособен, бе. Па слушај што ти кажувам, Путец, бе, утре ќе дое време, нема да може да ги оженат, бе. Као нас што ни вика, бе, знаеш, види го што е убав, факултет заврши све, е, војска не служел, е, исто ќе вика, бе, види го што е убав, ваков е факултет, све работи државно, е, штета, не може да го ожениме. Али на Путец му е најстрашно тоа што овие родители, бе, што ги прават неспособни деца. Ги бутаат тука у институции, ќе ги набутаат. Уствари, они не веруваат у економијата, бе. Они не веруваат у тоа за што се залагаат, не мафтаат само тука. Ќе го направи неспособен тамо, ќе го бутне у институција, ќе зима 300 евра, 400 евра плата и шо ќе биде тој? Место да го направи, бе, претприемач као дете, овој, види го дека утре има да биде мајстор стилист тука, све. А викаат, држава била сервис на граѓаните. И шо сервис за 6 до 12 особи, као сервис за кафе, е, ба, сервисот. Глеј сега, бе, Путец, шо ќе ти направи, магија. Знаеш шо го викаат магионичар? Глеј сега. Оп, хоп! А? Виде ли? Ама вака, не ми плаќаат, бе, треба унапред да им наплаќам ја, бе. После магионичар. Дај друго дете. Ајде. Фигаро, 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 Фигаро. Дете, не фаќај, бе, толку високи пати, огледала ми ги испука. Бе, спушти малце гласчето.